Денеска сме собрани овде да го изразиме нашиот револт кон негрижата на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ за нашите најмали, односно за децата од населба Драчево. Имено училиштето Рајко Жинзифов, што е позади нас, во месец јуни беше срушено со најава дека до септември веќе ќе биде целосно изградено и реновирано и ќе можат учениците тука да ја следат наставата. Исто така, пред две недели половина влада беше на промоција во населба Драчево и им вети на Драчевчани дека од 1 ноември веќе ќе почне да се работи на изградба на училиштето. Како што можете да видите, ништо не е поместено, освен што за уметнички дојам ги ставија тарабите откако го најавивме денешниот протест. Она што е жално е што учениците во моментот се снаоѓаат да ја следат наставата, половина во другото основно училиште во населба Драчево и една половина во средното училиште. И тоа условите кои што ги имаат за следење на настава во другото основно училиште се навистина катастрофални. Училниците се поделени со паравани и ниту едното, ниту другото одделение не може да следи настава, ниту пак наставниците можат слободно да предаваат било кој од предметите. Добар дел од часовите ги следат со скратено време. Исто така, бидејќи другото училиште е подалеку, родителите мора да се организираат со роднини, пријатели, некој да им ги носи и да им ги зема децата од училиште. Сметаме дека е безобразно после толку време училиштето да не е изградено, посебно имајќи во предвид дека Стевче Јакимовски во Карпош за само 70 дена успеа училиштето Братство од корен да го изгради. Доколку повторно изговорот на градоначалникот биде дека немаат средства, еве најавувам дека како пратеник ќе поднесам амандман на буџетот на Република Македонија, барем во 2013-та, да наместо за споменици и за реклами одвојат средства да ова училиште позади нас се реновира и се изгради повторно.